Тимови на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој од денеска се на терен. Ќе одржат отворени денови во повеќе градови на државава. Средби со земјоделците се планирани во Гостивар, Тетово, Могила, Новаци, Битола, Богданци, Демир Хисар, Струга, Свети Николе, во Кочани, Струмица, Гевгелија, Виница, Пробиштип, во Дојран, Охрид, Ресен, Кичево, Штип, Кратово, Кавадарци, Велес, Неготино и во Валандово. За време на отворените денови, земјоделците ќе имаат можност да се информираат со поволностите што ги нудат програмите за финансиска поддршка на земјоделството и да дадат свои предлози за надминување на проблемите со кои се соочуваат. Тимовите од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе ги презентираат и можностите на ИПАРД програмата. Според надлежните, со отворените денови се подигнува нивото на информираност на земјоделците за можностите на овие програми, а од друга страна и институциите имаат прилика да ги слушнат проблемите со кои се соочуваат земјоделците при користењето на средствата од програмата ИПАРД. Отворените денови во Кочани и Кочанскиот крај се закажани за 31 август. Средбите ќе се одржат во Зрновци на 31 август во 20 часот и во Чешиново во 21 часот.